Во третата фудбалска лига Исток се одигра на преварите од четвртото коло, во која екипата на Чешинов во 2015 извојува уште една победа против силниот тим на Раклиш и стигна до 100% учинок. Стрелци на головите за чешиновци беа Натков, Бојаджиев и Филип Георгиев. Мошно добриот старт на Чешинов во 2015 се повеќе го привлекува вниманието на спортската јавност во општината, која поради COVID-19 не може да ги следи надпреварите на својот клуб, но ги коментира добрите играчи и резултати. Од конкурентите на Чешиново за висок пласман, Малеш и Овчеполе остварија сигурни победи во Василево и во Струмица. Во ова четврто коло се постигнати следните резултати. Во Василево, Василево-Овчеполе 1:5, во Струмица Тиверија-Малеш 2:5, во Радовиш Детонит јуниор Брегалница сениори 2:0, во Турново Хоризонт Турново-Карбинци 2:0, во Лозово Работник Спартмани 0:2 и во Чешиново-Чешиново 2015 Раклиш 3:1. Лидери Чешиново 2015 со 12 бода пред Хоризонт Турново. Малеш и Детонит јуниори и Спартмани со по 9, Брегалница сениори Овчеполе 6, Работник 4, Тиверија 3, Раклиш и Карбинци по 1 и Василево е без бот.